Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ Прилеп денес, како дел од претседателската кампања, реализира акција која се состои од мерење на крвен притисок и делење на совети за рано препознавање на крвниот притисок меѓу граѓаните од нашиот град, нашиот Прилеп. Исто така, сакаме да ги констатираме уште еднаш предизборните лаги на СДСМ кои што ги ветуваа. Ветувавте бесплатно јавно здравство за сите. Но она што го следиме во изминативе денови е само најава за една нова бизнис сделка која што треба да ја реализирате преку приватизација на целото здравство со моделот на јавно-приватно здравство, јавно-приватно партнерство. Прашуваме, која е цената која пациентите треба да ја платат за оваа неправилна одлука? Прашуваме и потсетуваме уште еднаш. Каде е платата од 100.000 денари за докторите? Каде се инвестициите во Прилепската болница? Каде се потребните специјализации за нашата болница? Капитациониот бод на стоматолозите и на докторите што го ветувавте, ништо од тоа. Со еден збор, здравството во Република Македонија е колапс. Почитувани сограѓани, по се изгледа, за вистинска реформа во здравството ќе треба да почекаме ВМРО-ДПМНЕ и нејзиниот кандидат за претседател на Република Македонија, професорката Гордана Силјановска-Давкова, да извојуваат убедлива победа на овие избори, што ќе значи и барање за нови предвремени парламентарни избори. Одлуката е ваша. Дали ќе продолжите да им верувате на лагите на оваа СДСМ ќе влада, или ќе одлучите дека е дојден моментот да го дадете гласот за борба за правдината за Македонија, затоа што татковината не повикува. Од вас зависи. Да гласаме за бројот 2. Да гласаме за професорката Гордана Силјановска-Давкова за иден претседател на Република Македонија.